Той е културен фин дечко, той ги прави най-добрите журки в Македония и надвор от Македония и мислам дека ви е ясно за кой станува збор. Един и единствен, не само в Македония и на Балканот, не е било кой. Ке видите за кого станува збор. Съм присъствувала на много негови журки и прави отлична забава. Той е прекрасен човек, всеко спремен за своя работа, забавен, екстра тип. Што само за нас Ивана, остана знайна Ивана, о моя Ивана. Йоце, здраво, Йоце! Здраво! Како сте? Добро е било, супер ќе ми дойде денес. Малко да видам битало лобо, бидеќи се кои су некако во фраки. Денес ќе биде добро, само ќе почекате да се расувам, да се... Тука съм, те чекам. Морам да признам дека си направила одличен избор и покрај многуте хотели кои што ги има во нашиот град, да се одбрал Белата куќа за да бидеш гостин тука. Прекрасен амбиент, софистициран изглед, одлична и пријатна атмосфера. И што е најбитно, во центарот на градот. А гледам и добра услуга. По-добар избор не си можел да направиш. Гледам имаш привилегија тука, па си ја добили најбавата соба во Белата куќа. Мора да видам. Како започнува твојот ден во твојот дом? А како започнува во Битола? Дали воопшто имаш некој планер по кој што се раководиш или се случува онака спонтано? Може би денот го започнуваш со песна во кревет? Редко тоа, редко затоа што легнувам со песна и по цела ноќ пеам и кој ќе станам наутро ми е, уште не знам каде сум. Ама дома кога сум, ми е мачно затоа што морам сам да си исцедам сок, да си сварам кафе, затоа што живеам сам. А кога сум вака во Бела куќа ми е супер, ќе слезам долу, курирам, се ми е спремно, кафе, све. Добра услуга. Колку преферираш да се храниш со брза храна или си љубител на македонската традиционална храна, па некоја се подготвуваш нешто и сам? Сакам да експериментирам, ама затоа што брза храна цел живот, темпото моје ми наметнува да некако што побрго е, да се касне нешто, ама со тоа сватив дека сите овие одминати години наназад, дека не е добро ради здравјето прво, второ ради метаболизмот, затоа што додека сме помлади сето тоа знае да некако се искалкулира во организмот, ама како повеќе ја конзумираш брзата храна, знае да направи проблеми, како што веќе ми прави проблеми со желудникот, така да веќе сакам повеќе да јадам чорбаста храна, готвена, ама за жал морам по ресторан.
Кои са твоите активности во текот на денот? Каков е планот за денес? За денес? Денес ти ќе ми го кажеш план. Затоа што вие ме разбудивте и... Договорено, имам супер идеи. Денес од вас чекам да ми кажете што како, а јас сум тука. Тогаш да го започнеме денот со подготвување на храна за мене и за тебе. Ти готвам? Да ми готвиш. Ке подготвиме заедно со моја помош. Ме врзува? Ова? Е, ајде, кувар мој, кажи ми што ќе ми подготвиш да јадам. Оти сум премногу гладна. Е, слупам. Качиаторе, специалитет. Билешки. Да знаете. Ова ми обилено. Билешко, ќе пробаш денес. И јас то обожавам. Главните кулерки на Бела Сухја. Јас обожавам пилешко и да го готвам обожавам и да го јадам обожавам. Кокошка си е кокошка. Ова ќе се прави вамбу. Правим овде салата. Ајде ти поможам тука. Може? А морам да ти признам дека си подобар готвач и од мене. После така. Заколваме на малко по-големо дело. Доволно се помачив, тоа оставам да ми приготвиш ти. Зато што гледам дека по-добро се покажуваш. Комбинија да ми загори ова. Забележав дека поседуваш една супер карактерна особина, премногу си педантен, се пресоблече веднаш после готвењето. А, морав. Се умирисав во воздуха. А исто така, морам да те пофалам, ова изгледа прекрасно. Одвај чекам да пробам. Значи, Јоце има премногу таленти за кои што ние до сега не знаевме. Одвај чекам да го пробам. Ще колко ти научиш, ще се колко. Имаме цел ден предност. Изволте. Хала. Благодаря. Може. На здравје. На здравје. Бидејќи си чест гостин тука во Битола, во нашиот град, предпоставувам дека има стекнато многу пријателства. Кажи ми колку ги одржуваш контактите со нив? Доста многу, скоро па секој ден или преку еден ден. Се слушаме затоа што ми се доста добри пријатели, добри луѓе кои... Се надевам сите ќе ги видиме вечер на настапот твој. Доаѓа често. 99% се често на моите настапи, кои како може со врските, ама се често. На настапите имаш премногу публика. Публика си е публика. Но сепак кажи ми, што мислиш за луѓето во нашиот град? Како ги доживуваш битолчани? Каков впечаток сме оставиле кај тебе како народ? Чупињата или како народ? Особено чупињата. Чупињата најмногу впечаток ми оставиле, затоа што... Се шмизли. Викаат дека се шмизли, ама за мене не се, напротив. Супер. Девојче има овде. Народот како народ е многу, барем кон мене, значи многу приемчив, многу позитивно до сега. Сите мои овие, а не се малку, скоро 2,5-3 години како така почесто настапувам во Битола. И мислам дека според мене се едни од најдобрите луѓе во Македонија. А што ти се допаѓа најповеќе во Битола? Чупињата најповеќе ќе кажам. Друго е, баш ова, тоа дека и саатот, тоа што сме сега, се допаѓаат сите оние стари архаични моменти кои останале од историјата на Битола. Ја уште дознавам за Битола, не знам буквално се, ама ете, покрај вакви емисии, покрај вакви моменти можам да барем нешто повеќе исконско да дознавам за град Битола. А дали тоа значи дека кога патуваш во другите градови, во другите држави, слободното време го трошиш на разгледување на знаменитостите што ги нуди градот или секоја минута ја користиш за одмор?
зависи. Преку ден, кога имам вечер настап и кога предходната вечер што сум имал настап, без разлика каде е да е тоа, гледам да се одморам, да се наспим затоа што сонот ми е најпотребен за пеење, ама кога сум во градови каде што има што да покажат, сакам да искористам, да прошетам, да видам, да спознаам за тој град, за неговата историја, затоа што тоа е тоа што е богатство и што луѓето треба да го научим и да го видим. А што е со твојот град? Колку често ги посетуваш твоите сограѓани? Колку можеш да ги почестиш со твоето присуство таму? Па Штип е мојот град каде што сум роден, каде што живеев до 17-18 години. После заминав во Скопје, значи ја ви рекол некако пола живот го живеев таму, пола во Скопје, ама Штип ми е град кој никогаш нормално нема да го заборавам, затоа што ме убавите детски моменти ми се таму, првите мои другари, пријатели ми се таму. И често сега, кога одам, а не одам често, нажалост не можам често да одам, затоа што не сум ни во Скопје често сум надвор од Македонија, ама кога ќе успеам да отидам, гледам да поминам со мојата фамилија, со моите другари, со тие моменти кога бехме деца, што најмногу ме враќаат на... Тој сакам да те прашам следно, значи колку време посветуваш на твојата фамилија, но веќе си го добив одговорот. Кажи ми, дали постои нешто во Битола што си сакал да го посетиш, некое место, но си немал едноставна прилика за тоа? Во Битола? Да. Битола, од секојаш кој ќе се спомнал во Битола, ми асоциирал Пелистер. Затоа што може би и многу сакам планина. Јас како личност многу сакам планина, нешто што најмногу се опуштам и одморам е планина, а Пелистер уште како дете ми било онака... Желба, да одам. Сони желба да одам, да поминам повеќе време, да можам да се релаксирам, да ги посетам сите тие моменти, ама некако времето... Не ти останало време. Не останува, да. Па сега веќе нема да биде неостварена желба, денес јастено сам таму, но претходно имам едно мало изненадување за тебе, одиме во шопинг. Бутик Vivienne е еден од најексклузивните бутици во нашиот град, па затоа го избрав баш токму тој, затоа да си одбери што сакаш од мене. Така? Ајде да видиме. Дали некој воопшто се грижи за твојот стил, имидж или облека си одбираш по твој избор? Па, повеќе сам се консултирам со доста стилисти. Со доста стилисти кои на некој начин дали за снимање спотови, дали за емисии ми се задолжи за тоа, ама повеќето гледам јас сам да се чувствувам удобно во тоа, барем кога станува збор за кешен момент. Твојата заработка колку трошиш на облека? Скоро све. Исто како на жените, значи. Скоро, бетер од жените. Е, ова ми се допои. Супер. Ова ми се допои и ова боја. Супер. Значи тоа е нашиот избор. Тоа е нашиот шоу. А кажи ми дали кога одиш на шопинг, исклучиво купуваш брендирана облека или купуваш она што ќе ти се допадне, што ќе ти падне во очи? Зависи. Ако нешто ми се допаѓа многу и ако стварно сакам да го имам, не мора да е бренд. Ама кога барем кога станува збор за работи кои ќе подолго ќе стојат во кај мене, дали се тоа часовници, дали нешто, дали парфеми, е тогаш гледам да се брендирани. Или да се оригинал, затоа што не дека имам проблем со тоа ако не се, него навистина сум дошол до сознание дека конкретно за парфеми или за значи што дека навистина повеќе траат, навистина по квалитетни се направени, така да од тој аспект за некои работи во гардероба гледам да е оригинал. Може сега ме поможеш јас да одберам нешто за мене за настапот вечер што го имаш? Ајде да видиме. Ајде. Како сакаш да видиш по секси малку или? Не малку, малку поќе. Малку поќе.
А е, ова вече. Те сакам ова. Мислене. Готово, край. Отбрана? Отбрана. От първа? От първа. Супер. От първа и да бръхи сопана да. С собой. Па то сакав. Да види назаедно в Истон. Местото каде што ние битолчани бегаме од секојдневните обврски од загадени од воздух е токму баш Пелистер. И бидејќи изрази жилба дека сакаш да го посетиш, ќе донесов токму баш тука. Веќе дишам воздух, убав, многу. Па баш тоа сакав да ги слушнам твоите впечатоци од кога слеговме, од кога ја разгледа природата, од како го вдиши чистиот воздух. Јас сум по природа јарец и у хороскоп сум јарец, така да јас мислам дека ова е мојот дом и конечно тука се чувствувам дома. Значи, конечно на планина, секое што сум се прашувал како дете, зошто? Зошто таму ми е најубаво, ама почвам да сваќам дека ми треба, може би, плуси од мојата работа, што нон-стоп сум со народ, со гужви, може би самото тоа да принесува да барам мир, да барам онака релаксација, каде што ќе имам чист вазух, каде што ќе имам кислород, каде што нема да дишам димот цигари на журките. И може би и затоа е, мирот ми е некако се чувствувам дома. Значи планината е вистинското место кое што ти спалнува тебе? Вистинскиот дом мој. Кажи ми дали во Скопје постои некое место кое што го посетуваш кога имаш слободно време нормално? Каде што го пронаоѓаш твојот мир? Па Скопје тоа е водно, значи планината водно, матка, понекогаш, ама почесто сум на водно, затоа што некако живеам под водно. И секојаш кога имам простор се качувам на планина, малку така да дишам ваздух, да кулирам. Тоа е единствено Скопје место каде што, ете така, можам да кажам дека ми е добро и дека се релаксирам, инаку и Скопје како град е премногу загаден. Премногу загаден, но од премногу возила, од премногу стуткани градби. И тоа ме, сето тоа ме гуши и не можам да издржам во такви делови од градот, ама затоа е супер што и Скопје има планина, што може човек барем на кратко да избеге. Супер е и планина и море, но што би одбрал ти? И тоа, и тоа. И двете. И двете. Кога би имала вака планина, а долу да има море, значи тоа е нешто ново. Бидејќи живееме во стресно време, колку од слободното време го посветуваш на вежбање, на спорт? Во последно време многу, многу помалку, затоа што немам кога, ама настојувам пак да додам малку во теретана, малку да вежбам фитнес, онака за тело. Кога сум дома, кога не можам да направам било каков исклучок да одвојам во денот, пробувам дома, сум малку с клекови, со нешто што би можело колку толку да му одржува во кондиција, затоа што... И да те одржува во кондиција и малку да не ги опушти нервите. Не, така, тоа и цел живот сум научен, уште како дете да спортувам, да играм фудбал. Секој мој детски ден поминуваше. Значи, фудбалер и пејач. Чудна комбинација. Најчудна комбинација, ама е таа комбинацијата. За кој тим навиваш? Во Македонија? Не знам. Ај, нека биде Врегалница Штип, затоа што таму тренирав, инаку вака навивам за Манчестер Юнайтед и Реал Мадрид. Тоа се моите два тима. Значи, знаеш што треба да одбереш, што е вистинскиот избор? Па тоа е тим кога и Реал и Манчестер се тимови од дете што сонував еден ден да заиграм таму. Сега веќе е доцна, затоа што на моји години веќе фудбалерите преоѓаат во ветерани. Јас мислам доволно си успешен во твоето поле во музиката, значи. Бидејќи не си пушач и забележувам дека на твоите настапи конзумираш единствено вода, значи за тебе важи мотото во здраво тело, здрав дух. Така некако.
Кажи ми, што би бил, кога не би било во што си? Тешко прашање. Што би бил, кога не би било во што сум? Мислав одговорот ќе биде фудбалер. Дефинитивно. Дефинитивно. Ако не сум музичар, би бил фудбалер. Не гледам друга професија. Што би можел да ми исполнува. Сакам професија каде што на некој начин си со јавноста. Политичар не сакам, затоа би можел да видам, ама не сакам, затоа што многу е прљав за бизнис. Инаку тие се две. Чи ако не би бил музичар, би бил фудбалер. Со кои зборови би се опишал ти? Со три? Со три? Јас. Што? Само јас. Тие се моите зборови. Со кој би се опишал? Би рекол дека сум упорен, би рекол дека сум може би малку и онака тврдоглав, како јарец. И пак она. Може од мене? Кажи. Упорен, тврдоглав, изгоден. Ето, ако кажеш сам, ќе беше ласкање, ама сега фала што вака од твоја страна, ако е така. Како гласи животното мото? Моето? Победа. Се што гледам во животот е победа, значи на било кој начин, во дали професионално, дали приватно, животно, во се гледам победа. Да победиш во животот е многу важно, многу широка е таа дефиниција, иако е со еден збор, победа, затоа што ако гледаш се така во животот, би имал цел живот. Не сакам да навлегувам во твојата интима, но морам да те прашам. Навлези. Се раскача. Каков е твојот љубовен статус? Мојот? Твојот. Мојот љубовен статус? Мојот не ме праша. Од секогаш бил добар. И онака каде што мислам дека треба да види, тоа е моја, би рекол, приватност, каде што не сакам никогаш да е мешам со оваа работа, затоа што барам кога имам слободно време, сакам да ме види навистина приватност и навистина да ја одделам од професијата. А инаку, љубовен статус секогаш бил кај мене добар, и секогаш е добар, и се уште е добар. Многу итро и мудро ми одговори. Сигурно не сакаш да разочараш многу од девојките кои што те обожаваат. Па, добро, не сакам да ги разочарам, да не, би рекол вака. Едно е, значи обожавателки, обожаватели едно е, друго е нешто што сосема приватно, и затоа тоа сакам да го оставам како приватност, а се она што ги интересира обожавателки, ќе ме прашаат сами. Мислам... Чао, Битола, чао, Пелистер, желаме во Милениум, чао, Битола. Мислам дека ти уморив премногу за денес, ти паминав преубаво со тебе. Јас со тебе. Се гледаме во Милениум. Се расположив, супер ми е. Се гледаме во Милениум. Започнам со твојот настап и да го посвети целото внимание на твоите обожавателки, публиката која што е овде, морав да те украдам на кратко. Бидејќи си чест гостин во нашиот град, дали тоа значи дека тоа е таа публика која што најповеќе обожаваш? Па може би да, може би да се нарече така, затоа што реков идем за многу наврати, дека многу добро сум примен овде во Битола, без разлика каде, во кој локал настапува. Е вечер во Милениум, секојаш има добри журки, секојаш публиката е весело расположена и тоа ми дава мотив да што почесто доаѓам. Толку си млада, толку многу успешен. Позади тебе се премногу настапи, песни, албуми.
Но што е пред тебе? Што може ново да очекуваме од Јота? Уште многу е, уште многу. Јас се што работам, го работам пред се со многу голема љубов и некако моја сатисфакција е да имам нешто позади себе, односно тие награди од фестивали, тие признанија, тие албуми, значи песни, соработки со врвни композитори од цела бивша Југославија. Тоа некако ми дава и храброст за понатаму да продолжам, и кога ќе се свртам на нас за што сум сработал, сакам да имам нешто онака на виделина. Значи, тие се тие работи што може би затоа сакам многу да учествувам на тие големи, навистина големи фестивали, каде што се од напреварувачки карактер, каде што човек може да се испита до каде е, што е, како е, и секоја различна публика во секоја земја како ќе тоа оцени, дали и таму ќе препознаат нешто каде што одам. И така гледам некако, тоа е едно мерило што за мене е мерило, може би за некоја не, ама за мене е. Освен на нашите простори, си настапувал и ни целиот Балкан. Како си припатен таму? Можам да кажам секаде поденако, никаде не се чувствувам дека сум туѓинец. Предходниот викенд бев во Будва, бев под Горица, Будва. Пред тој викенд бев Србија, Белград. Така да секаде поминав скоро исто. И навистина секаде имам многу добри реакции, многу добри журки се правят каде што настапувам, и мислам дека за сега, ако е вака, супер. Се слушна дека Јоце Панов се преселува во Белград. Колку е вистина тоа? Зошто баш Белград? И дали сметаш дека повеќе можеш и побрзо да успееш надвор од нашите граници? Па не би рекол дека побрзо, туку би рекол дека едноставно Македонија е мал пазар за да нешто градиш, и односно да живееш од ова, само од ова да живееш, затоа што на прсти може да се избројат колку се дискотеки низ Македонија, и кога ќе ги поминеш поеднаш, два пати, три пати, веќе едноставно не досадуваш на луѓето, туку си те имаат превише, а тоа не е добро за нашата кариера. Подобро е да имаме поголем пазар, каде што често ние ќе се менуваме, ама публиката многу поредко ќе може да има контакт со нас, и затоа е подобро да си на секаде ни со оние бивши ју простори. А која е вистината за преселбата? Вистината за преселбата јас требаше уште кога ја правев промоцијата на Ватрени печати, на албумот минатата година 2013 во јануари. Во Белград ја направив мојата промоција, ама после таа промоција правев операција на коленото, ето тој футбол што го зборувам цело време. Правев операција на коленово и мислев дека тоа прво ќе се санира и ќе отидам таму и ќе почнам со сите тие реклами таму, ама се малку повеќе траеше тоа што не очекував дека така ќе биде ситуацијата после операцијата. Пати лето, веќе летото знаеш, дека цел Белград се сели некако во Будва. Така да летото и јас го поминав со свирки на море. И сега кога веќе дојде ова ново зимо, значи се сконцентрирав на Белград, се сконцентрирав на снимање песни таму, спотови, еве сега промоција, и затоа сега се сконцентрирам на повеќе таму, веќе најдов и стан каде што ќе можам повеќе време да присуствувам таму, исто до крај на мај. Од јуни некако пак се е на море, и од септември здравје Боже пак. Каде се имаш настапувано? Дали се сеќаваш на сите награди кои што ги имаш добиено, и која награда можеш да ја извоиш онака како последна, на која што си најповеќе горд? Најпосебно не знам која ве издадо, затоа што сите ми се драги, сите ми се горди, и сам се чувствувам горд на сите награди, затоа што било реков, каде и додам, тоа ми значи дека ето, сум прифатен од публиката и жири комисијата која што гласа, значи сепак тоа што го работам. Како што треба, секогаш може подобро, многу подобро, ама штом сум од прво до трето место секаде, значи добро е, на добар пат, ама може подобро, секогаш може подобро. Која награда би извоил?
Не знам, може би да ќе останам пак 2009-та песма Медитерана, каде што отпеав ти пеам песна. Таму таа награда ми беше првична, она прва, прв полет, залет ми даде, затоа што за прв пат надвор од Македонија добив награда. Устани, за прв пат добив награда, не надвор од Македонија, Македонија не ни добив, ама таму таа награда некако ми даде многу полет и после таму се реда. Следната година пак, пак песма Медитерана, па се реда Сушене скале, па Славянски базар, па Молдавија, па Загребфест, па Сушене скале, па не знам каде уште, Откритие во Бугарија, во Русија, Италија и така, сите тие фестивали награди. Ама ете, таа ќе извам како прва, затоа што е прва. Само да се множат наградите. Кажи ми, дали некој во твоето семејство пее, или сакам да знам дали твојот глас е наследен? Моите родители навистина, како дете пораснав со песна, со староградска македонска песна, затоа што Вујковци, Чичковци, моји, значи од на мајка ми, од на татко ми страната, сите некако беа инволвирани во музиката, кој професионално, кој само онака си пеја по дома, ама јас уште како мал, кога растев, секогаш кај нас кој ќе се собере фамилија, мои роднини, секогаш пеја. Значи, Вујко ми свирише хармоника, Чичко мој тропаше на ударни инструменти. И така да секогаш кога ќе се собере, тоа беше некако најприродно и најнормално. И така јас уште од кога знам за себе, почнав да свирам хармоника уште на мои 5-6 години. Уже тогаш почнав да одам нижа музичка во штип и сето тоа така почна. Значи, сигурно тоа се корени од фамилијата. Моја најдрага и она прва што се памти се твоите најнови песни. Колку си задоволен од слушаноста на твата публика? Премногу. Она прва што се памти и моја најдобра. Оваа песна за сега барем најмногу има првичен одзив на публика, каде што најмногу добри реакции. Буквално од цел свет примив добри реакции, може би затоа што песната одеше константно на DM Sat, на Pink Music, на Балканика. Тие телевизии се гледат из цел свет и секој дневно добивам, и се уште добивам покани на Facebook, дека ето, преку таа песна некој ме запознал, некоја девојка што живее во Шпанија, не знам каде, цел живот, дека прв пат ме видела таму, првични реакции, многу добра песна, така дознав за тебе, така те најдов на Facebook, многу добри реакции и од девојките, ама ме чуди што и од машката страна сите, што ќе ме сретнат, брат, браво, најдобра песна, за сега се такви реакциите, гледам и по одзивот на YouTube, секојдневно, од кој кога објави песната, има 3 недели, секојдневно има по нови 1000 гледања, така да тоа ми дава знак дека ете, треба може би тој стил и тој жанр што се договоривме да го работиме на овој мој трет албум во Белград, може би е правилен за мене и може би е тој некој микс каде што треба јас да останам печен. А дали во твоите албуми постои некоја песна која што е автобиографска или некоја која што е посветуваш некому? Автобиографска, би рекол Боли ме твој додир. Боли ме твој додир, песната која отпеав лани на Сушене скале, која што освоив трета награда. Таа песна беше чувана од мојот композитор Роберто Погдимитро, да го поздравам, буквално 10 години, значи цели 10 години. Среќа што се познававме од мали, буквално кога ја направи таа песна, ја направи за мене и ја чуваше 10 години и чекавме момент кога јас ќе дојдам на тоа ниво да можам да ја донесам, затоа што песна навистина бара гласовни способности, навистина има голем обсег, навистина бара добра интерпретација и бара момент каде што требаше да се донеси да добие право светло, вистинско светло. Мислам дека тоа го дочекавме на прав начин, тоа беше ланската година на Сушене скале, каде што ја освоив таа трета награда и каде што песната имаше наистина многу добри реакции, ама се уште немам спот, ќе снимам спот за таа композиција и сакам што повеќе да ја испорцирам. Бидејќи можам да забележам дека имаш премногу обожавателки, дали има некоја случка која што ќе ти остане во вечен спомен? Мислам, дали може би преку социјалните мрежи те исконтактирале некои обожавателки со цел да ти понудат текст?
Ви понуда текст? Да. Да, много. Много, много текстови съм добил. Така много песни секојдневно добивам од луѓе кои, дали се тоа девојки или машки, кои имаат талент, кои прават дома песни. Дали тоа се само песни како музика, дали комплетни со се текст. Дома имам премногу. Сигурно имам едно 50-60 композиции кои ми стојат така, кои може би некогаш... Некогаш може би се во план да се опеат. Ке снимам некој од нив. И секој нормално, тоа е секојаш така, секој пробува да ако има талент за нешто, да на некој начин, не само мене, значи на било кој од пејачите да му понуди, па ако се случи да му се допадне таа песна, да ја сними и да преку тоа дојде некако на сцената, да ја покажи својот талент. И јас им завидувам на храброста, секоја чест на храброста на такви млади таленти кои навистина се смогнуваат храброст. Не е лесно секојаш да... Затоа што некој од пејачите или од звездите не секојаш сака да припатат ако не е тоа реномиран автор, ако не е тоа автор кој оставил позади себе хитови и не знам. А не секојаш е така. Секојаш можеш да добиеш најголем хит во кариерата од човек кој буквално немал ни една песна на себе. А твој најголем хит кој е? Па, за сега не знам. Мислам дека ти пеам песна некако најмногу остави печаток. Најмногу остави печаток ти пеам песна, ама оставија и многу други песни. Зависи од публиката, зависи кој дел на публика го опакам. Например, Дештице беше мега хит во Црнагора, беше во Македонија. Да. Многува композиција, ама тоа е песна сепак за одредена генерација на луѓе, каде што се пронаоѓаат, каде што е интересна, а не може повозрастни луѓе не може да ја слушат, мислам може да ја слушат, ама не се сопаѓа на нивната возраст. Така да би издвоил дека ете љубовна религија и ти пеам песна некако, можеби кога зборувам за поширока маса, најмногу од нив ме препознава и најмногу имам добри коментари за тие композиции. А сите останати се добри и сите и секој си има своја. Многу ми е драго кога ќе сретнам обожавателка или обожавател кој ќе ми каже и таа твоја песна или Заробљен или не знам никој те нече волети тако или не знам која ми е најдрага песна која јас сум некако и сум ја заборавил дека ете песнава стварно допрела до луѓе, ама секојаш на секој си има свои емоции, свои како ги доживува песните. Спаѓаш во групата на премногу хумани луѓе. Знам дека си организирал премногу хуманитарни настапи. Какво е твоето искуство од тоа? Колку мислиш дека тие настапи се покажале како успешни? Ма јас направив првиот мој солистички концерт на кој сум најпоносен, затоа што имав само 5 песни. Само 5 песни, тоа беше 2007 година, декември. И тој настап треба, морам да го најдам дома, цел концерт го имам и морам да го ставам на YouTube, затоа што беше преполна салата, буквално смогнав храброст тогаш да направам еден концерт кој беше од хуманитарен карактер, беше посветен на децата со посебни потреби, Искра од Штип, училиштето Искра од Штип, и беше предпосетено, значи во домот на културата Ацешопов во Штип има, не знам, околу 700 седишта, а публика имаше скоро 1000, значи беше полно и стоење и се, буквално. Тогаш има 5 мои песни, ама најуспешна песна тогаш ми беше Сродни души. Сродни души ја пеев на Маквес 2006 и многу, многу голем хит стана во Штип. Значи немаше човек што не ја знае таа песна во Штип. Им беше некако како химна и затоа смогнав храброст дека ете покрај таа песна, дека можам да имам одзив на публика. Навистина беше прекрасно и ќе кажам дека таа, имам снимки од поклоните кога им ги носевме на дечињата таму во таа установа. Тоа е една прекрасна енергија, навистина прекрасна енергија, и да можеш да се најдиш во такви моменти кога да помогнеш некому, тоа е големо чувство, возвишено, затоа што особено затоа што не ги даваш парите како бизнисмен, да имам пари да ги дадам, сум ги спечелил, туку дека сум ги изел од народот, од публиката која дошла, која тие дечиња беа присутни, да, му исто пеја моја песна,
добро се подсетив, добро што ме подсетив баш да, да го најдам тој, тој концерт и да го, да го објавам затоа што ми е... Па би било добро да се види драк, се да, тоа. Да, ми е драк многу затоа што, еве пак ќе кажа, за, за толку малак, мал временски период на, на естрадата, за само две години, односно не ни две, една година, 2006-та почна, направив таков солистички концерт и тоа ми е, иако сум имал многу, бев и заштитно лице на, на Црвениот крст во Штип, исто имавме кампања за, за дарување крв, каде што го соборивме рекордот на, на, во еден ден дарување на крводарители, мислам дека над 200 луѓе дарија крв и такви некои моменти, сега се навраќам на тие, на тие работи што сум ги работил со доста голема љубов, многу сум се посветувал на тие, на тие моменти. Некако кога ќе се навртам и кога ќе гледам тие моменти, гледам дека, дека треба да продолжам и дека добро што ме подсетам. Кога веќе го споменаш Тип, да те подсетам и на уште едно нешто. Си пеел на детскиот фестивал во Штип. Дали тоа значеше почеток на твојата приказна? Па добро, да, некако да. Затоа што уште кога, кога бев дете, на сите тие приредби, настани, што се, се случува, дали тоа преку, преку школо, дали е во пионерскиот дом, каде што исто одев на часови по хармоника, по гитара. Значи, уште на тие настапи, еднаш годишно се организира, дали фестивалчиња, дали приредби со, со такмичарски карактер, каде што, каде што имавме доделување на награди. И знам дека тогаш победивме на еден таков настан. И, пак би рекол, тие, тие моменти се некако... Не би рекол одскош на даска, него, него се некое мерило дека е, ако нешто, нешто у сам старт оди добро и значи, човек се насочува да, да, да оди по, по тој пат. Ти се работувал со многу пејачи, со кој си имал најдобра соработка? Јас не сум имал дуети никога за сега, значи дует не сум, не сум имал, а сум соработувал со многу пејачи. Пејачи кои ми пееле на, на, на мој песни, пратечи вокали, значи тоа се Андријана Јаневска, Нада Талевска, Ана, Сара, значи, девојки кои, кои некако сме соработували професионално, ама не сум имал дует. Значи, сакам да имам дует, имам и песни кои, кои треба да ги, да ги работам за дует, ама ќе видам дали тоа ќе биде овде, дали со пејачи од македонската естрада, дали со пејачи од надвор од Македонија. Тоа ќе види, ама сакам првично сакам да, да поставам темели како јас на секаде низ, низ овие земји каде што работам и после да, да дојде тој дует. А јас сакам вечера ми посветиш една песна. Ти посветам? Да. Ти посветам, не е проблем. Која сакаш? За крај, пред да те препуштам, значи на твоите обожавателки, кои се плановите за летото што доаѓа? Дали воопшто има време за одмор? Никогаш лето нема одмор. Јас лето никогаш не сум имал одмор, не само лето, и зима во исто. Лето е момент кога, кога сите луѓе се на одмор и кога најмногу им треба забава таму каде што се. Така да работат милион дискотеки, милион кафичи на секаде, каде, дали тоа море, дали езеро кај нас. Така да ние, ние пејачите, односно луѓето кои треба да, да ве забавуваме вас, нема одмор за нас, односно има одмор преку ден, така малко да искулираме и вече пак да пеем. Така да и ова лето сигурно ќе бидам некаде, негде на, најверојатно на Приморје, на Јадранско Приморје и, и така, навечер работа, денски уживање на плажа, така. Има и добра забава тука, а јас кој живам во твојот настан со мојето друштво. Благодарам. Наистина и ќе се благодарам за цел ден одземан на вас. За прекрасно поминатиот ден. Прекрасен, прекрасен ден поминат, наистина и познавам сите гледачи на Орбис телевизија, на вашата емисија и се гледам. Со наредниот наш гостин нов и поинаку поминат ден. Следете не секоја недела во ист термин.